Добар ден, добро дојдовте во вестите на Канал 8. Жестока дебата за политиките во клучни сектори од работата на локалната самоуправа донесе 23-та седница на Општинскиот совет. Советниците имаат тешка задача да гласаат и непопуларни одлуки, што произлегуваа од понудените точки на дневниот ред. Копијата на 23-та седница на Советот се кршеа околу главните сектори економија, образование и урбанизам. Опозицијата се сомнева во транспарентноста и целисходноста на финансиските потфати поврзани со долгорочното задлужување на општината во рамки на проектот за подобрување на општинските услуги. Да не ги прашаме граѓаните на општина Хочени, а тие 3,5 километра асфалт да ги продадеме по цена од €1.000.000. Најмалку што можеме за нив да сториме, а должни сме тоа да го учиниме, да ги прашаме. Дали во овој момент граѓаните на општина Хочени се подготвени од општинската администрација и од Советот, односно од мнозинството во Советот, да купат 3,5 километри асфалт по цена од $1.000.000, кој на крајот на 30-та година ќе биде барем $1.100.000 со камата. Ова оде по пат на јавна набавка, по пат на тендер и цените се пазарот и конкуренцијата сами ги утврдуваат. Значи не може општина Кочани да планира нешто помалку или повеќе од рамките на она што е предвидено со проектантските цени. Дали граѓаните треба да се прашат? Па јас мислам дека граѓаните се прашани веќе преку изборот на градоначалникот и на овој совет, затоа што во програмата на градоначалникот стоеше буквално изградба на асфалтирање на улиците, дури стоеше дека ќе има и дел преку кредитно задолжување. Ништо полесно не поминаа ниту извештаите за работењето на основните и средните училишта, поврзани со опасноста од појавата на технолошки вишок. Оваа точка е потполно промашена уште од самиот почеток, односно ставена е со задоцнување. На крајот на септември треба да даваме согласност за формирање на паралелки кои што веќе еден месец работат и децата одат на училиште. Што ако сега Советот, например, знам дека е хипотетичко ова прашање со ваков состав, што ако сега Советот не даде согласност, најдеме некоја доволна причина да не се даде согласност и да се формираат сите паралелки што се бараат? Дали ќе имаме реприза на ситуацијата со средното училиште, со гимназијата Лјупчо Сантов? Значи, ќе констатирам, имаме намалување на бројот на учениците генерално во сите училишта и таа состојба и директорите ќе се сложат, не можеме да ја минимизираме, а бројот на вработени останува исти или се зголемува, затоа што на секој пенсионирање се прима ново вработување, се делат часовите и тоа е реалната состојба. Не забележувам до сега, меѓутоа гледам замка дека во иднина може да не се јават, па за некоја година да се дискутира тука за прогласување на технолошки вишок, затоа што деца не можеме ние да направиме хиперпродукција за една година. Новите трансформации на работниот однос кај наставниците се запрени и покрај заминувањето во пензија на дел од кадарот. Опозицијата побара точна бројка на ученици во училиштата, за да може да се развие конструктивна дискусија за овој проблем, кој се провлекува на почетокот на секоја учебна година. Работењето на полицијата и ставањето имиња на новоизградени и новопроектирани улици се точките кои беа во фокусот на дискусиите на 18-та редовна седница на Советот на Општина Виница. Училиштата ја добија поддршката од советниците во делот на годишните програми и извештаите за работа. Да се спроведат обуки за движење и однесување на пешаците во сообраќајот или да се средат узурпираните тротоари, да се преземат поригорозни законски мерки спрема неколку лица кои континуирано го нарушуваат јавниот ред и мир со мотори и да се најде сообраќајно решение за улицата покрај стариот градски плоштад која секогаш е блокирана. Беа забелешките на советниците како до полицијата, така и до Советот за безбедност, а и до надлежните во општината. Полициската станица во Виница во првото полугодие од 2014 има забележителни резултати на ниво на регион, но нема доволно кадар за да може целосно да одговори секаде каде е неопходно нивното присуство. Беше одговорот од надлежните, но простор за подобрување мора да има.
Нерегуларното паркирање и сообраќајниот метеж при полагање возачки испит неретко се причина за кандидатите да паднат на градска, така што иницијативата за воведување платен паркинг како идеја од соседството можеби е време да биде добре дојдена и во Виница. Со повеќе дискусии, а со помалку анализа на доставените бројки, извештајот на полициската станица од Виница помина со подршка од 8 за и 6 воздржани гласа. Советниците цели 2 часа расправаа околу кумството на новоизградените и новопроектирани улици. Според листата која претходно Советот ја достави до владата, името на великанот Александар Македонски ќе го носи улицата 2008, чија изградба завршува, за кој предлог гласањето беше 7 за и 6 против. Проектираната, а се уште неизградена улица 2009 ќе го носи името Борис Трајковски и на таа улица ќе биде седиштето на стопанските објекти кои се градат покрај улицата 2008. Со 11 гласа за и 1 против и 1 воздржан, помина и предлогот проектираната улица 2010 да го носи името Крсте Петков Мисирков. Улицата во Урбан блок 4, која води од бензинската пумпа на излезот од градот до мостот на Брегалница, ќе се вика Индустријска, и улицата од здравствениот дом Виница до село Јакимово ќе се вика Јакимовски пат. Сите овие предлози поминаа на денешната седница, но некои од предлозите останаа за разгледување во наредната. Инаку по кој знае кој пат, од Центарот за јавно здравје доставија извештај за бактериолошката загаденост на водата во Липец и Лески. Единствено извештајот за истибања беше во ред, меѓутоа Центарот апелираа дека водата во населените места воопшто не се хлорира и целосно тука затајува човечкиот фактор. На 18-та редовна седница поддршката ја добија сите училишта во делот на годишните програми и извештаите за работа, а беше одобрено и барањето за формирање паралелки со помал број ученици во средното Ванчо Прке. Советот го прифати и кварталниот извештај за извршување на буџетот заклучно со 30 јуни, а беа прифатени неколку барања за утврдување правен статус на бесправно изградени објекти. Пред бројните гости и во изворен амбиент, модната групација ИНТ го промовираше својот нов објект. Станува збор за сопствена инвестиција на компанијата, која треба да одговори на новите предизвици и цели што менеджментот ги постави во понатамошното работење. Модната групација ИНТ го промовираше новиот ултрамодерен деловен и производствен капацитет лоциран во индустријската зона. Официјалната промоција беше проследена со гала вечер на која присуствуваа деловните партнери и колеги и други гости од политичкиот, модниот и јавниот живот. ИНТ успешно обстојува на пазарот веќе 16-та година. Брзиот подем, обемот на производството и професионалниот однос ја вброја компанијата меѓу 200-те најуспешни во Македонија. Од фирма со само 6 вработени, ИНТ денеска брои 96 вработени кои обслужуваат околу 3000 вработени во Македонија. Инспиратор и творец на успехот е сопственикот и главен менаџер Николчо Илиев. Пред 16 години ние започнавме една иднина. После 16 години денеска стоиме ние исправени пред една иднина. Со ова нова зграда, со овие нови простори кои денеска официјално ќе ги ставиме во функција, ние проектираме еден нов почеток и градиме една нова иднина за следните 10 години. За вложените средства нема да збориме, бидејќи очекуваме дека тие средства што се вложени на право место и се оправдани, и таа е за мене повеќе од оправдана инвестиција, и тука нема место за никаков страв. Напротив, имаме голема причина за голем оптимизам дека ние и натаму ќе обстоиме и во наредните 16 и 20 години така како што сме почнале, така и ќе продолжиме да одиме во нагорна линија и да освојуваме нови пазари, нови купувачи и што подолго да останеме на ова место каде што сме. Нудевме развој што ги задоволуваше барањата и вкусовите на клиентите, а со тоа го градевме и нашиот раст, вели Илиев, осврнувајќи се на принципите на работењето кои на ИНТ и го трасираа патот кон вравот. Ако имаме купувачи, за нас, нашите купувачи се и оваа зграда пред која стоиме е изградена токму од и за купувачите. Работиме за ИНТ веќе неколку години и правиме големо производство. Прва сезона работиме заедно со дизајнерката Александра Филипова. За новата сезона и помогна во повеќе модели за нивната колекција таму, летна колекција. Ќе ја прошируваме соработката и некои модели ќе ги пласираме овде, поготово овие сега што ги видовме овде.
Ich kenne Herrn Ilef schon. Го познавам веќе 7 години, 3 години соработуваме со Ината и многу ценет купец за нас. Подеднакво во организацијата на официјалниот и неофицијалниот дел, промоцијата на новиот комплекс на Ината постави стандарди својствени за мал дел од компаниите на овие простори. Неформалниот дел од вечерта продолжи со коктел забава и разновиден музички репертоар. Джинс наменет за помладите со ласерски ефекти, принтови, плисе и други модни детали, конструктивни линии и чисти едноставни форми можеа да се забележат на модната ревија која по повод отворањето на новите простори ја организираше фирмата Ината. Модните креации со својата убавина ги надополнија девојките од модното студио Црнокрак. Колекцијата за сите 4 сезони за наредната 2015 година представена преку моделите на фирмата Ината. Темата на колекцијата беше геометризам, графизам и архитектура во модата. Освен модели и конструктивни линии, можеа да се забележат и чисти едноставни форми со детали и третмани и ефекти кои ги прави модната групација Ината. Тоа значи дека ќе видите еден джинс кој што е наменет за помладата генерација и тој е секако со едни ефекти, значи тука имаме многу ласерски ефекти, принтови, значи сечења, имаме една пеперутка навезена како детал на неколку модели што се проткајува како символ на слободата, на лудоста и на младоста. И така, друго исто имаме многу плисе, ќе видите многу плисе, многу актуелни детали како deep dye и така. Значи целата колекција е всушност од сите оддели што ние ги правиме со сите специјални ефекти на материјалите на ткаенините. Широките појаси, црната, белата и посебно сивата боја е она што го препорачуваат модните креатори за предстојната есенска сезона. Вие знаете, сега беа, значи, New York Fashion Week, Милано и така натаму, и секаде можете да видите значи, нешто што не треба да се изостави, тоа се, еве, французите сега диктираат една мода со широки појаси, кренати горе, нели, ние сега ги носиме тенките, па за наредна сезона широките. Друго, сивата боја многу актуелна од боите, нели, црното, белото обавезно, задолжително, ќе видите сега и во нашата колекција е проткаено, така, еден графизам интересен. Што треба друго, кожните јакни, значи еден така casual стил и така. Значи има многу, не знам што конкретно, значи джинс фармерки, цевките продолжуваат, се враќаат силуетите од 60-тите години, значи сите ги навестуваат за наредната сезона. Колекцијата беше наменета за сите што сакаат да ја видат и за главните купувачи од Германија кои беа присутни на ревијата. Беше многу добро модерна ревија, многу разработени детали, модна изработка и инспирација. Многу беше добро организирано од господин Илиев и му се благодарам. Модните креации со својата убавина ги надополнија девојките од модното студио Црнокрак. Манекенството бара многу одрекувања, истакнаа убавите девојки. Како и за лично задоволство, така и во склоп на манекенството, значи вежбам, имам дневни активности во текот на денот, прилика 1 сат, исто така посветувам внимание и на исхраната, значи здрав начин на исхрана е дел од мојот живот. На идните на манекенки што би сакале да бидат, би им предложила да се запишат на курс по манекенство, доколку сакаат да си поработат на својата самодоверба, доколку би сакале да градат пријателства, да имаат разни познанства и едно прекрасно искуство во животот. Многу имаме патувано, многу имаме прошетано, имаме во Италија, бивша Југославија, сегде. На многу избори, еве ќе напоменам последниот избор што сум учествувала во 2011 година, мис Медитеран во Кипар. Исто така Грција. Освен главните купувачи на модните креации, германците, презадоволни од ревијата и од целосната организација, беа и присутните гости, роднини и пријатели на сопственикот на Ината Николчо Илиев. Еден кумановец и уште 4 лица од Штип, Кочани и Скопје се новите случаи на ХИВ-СИДА кои се заразени во последниве 5 недели во земјава. Заболените се на возраст од 19 до 25 години и повеќето се заразиле преку хомосексуален однос, што не е случај со кочанецот кој заболел преку хетеросексуален однос. Според епидемиолозите, бројките се алармантни и загрижува и начинот на пренос на болеста.
Порано најголем број од заразените беа во Скопје и Тетово, а сега болеста се шири и во Источна Македонија. Поради слабиот интерес за отпис на долгови во Виница, директорот на Центарот за социјални работи во Виница Димитар Прокопенко упати апел до корисниците. Со оглед на фактот што е мал бројот на поднесени барања во Центарот за социјална работа Виница, ќе искористам можноста да ги повикам сите оние заинтересирани странки кои ги исполнуваат условите и критериумите за еднократен отпис на долгови да се јават во Центарот за социјална работа Виница и да поднесат барање за остварување на ова ексклузивно право кое што Владата на Република Македонија го возможи за социјално ранливите граѓани и кое што еднаш ќе се случи и кој знае кога друг пат. Отворен нов сервис на авторели на улицата Теодосија Паунов. Со тоа, оваа дејност во Кочани добива на конкурентност, што значи подобрување на услугите кон клиентите. Новоотворениот сервис на авторели се простира на површина од 320 квадратни метри, лоциран е на булеварот Теодосија Паунов во комплексот каде што се сместени поголемиот дел фирми од оваа дејност. Од напуштен објект, просторот е преадаптиран во современ сервис. Сервисот ќе се бави со автомеханичарската работа на почетокот, потоа со електрика, треба да донесеме компјутерска опрема. За сега ќе биде тоа патничкиот и теретниот програм ќе одржиме за почеток. Во моментов фирмата учествува во тендерски постапки што ги засегаат товарните возила и комбињата. Помош ќе побараме од власните сервиси од Скопје. Имаме договор потпишано со Евроимпекс, тоа е Peugeot, Автомакедонија и автомобили СК Фиат. Освен со новиот сервис, фирмата Авторели располага и со продавница лоцирана на улицата Скопска, кај Панагјурот во Кошани. Специјална награда за афористичарот од Оризари Ленче Стојменова на Меѓународниот фестивал за хумор и сатира, карикатура и афоризам, што се одржа во Делчево. Наградата на Стојменова е единствена за афоризми од сите учесници од Македонија. На Меѓународниот фестивал за хумор и сатира, карикатура и афоризам што се одржа во Делчево, специјалната награда за најдобар афоризам од градоначалникот Дарко Шехтански отиде во рацете на Ленче Стојменова, афористичар од Оризари. Стојменова е воедно единствениот добитник на награда за афоризам од сите учесници од Македонија и името на Ленче Стојменова се најде на листата на други звучни имиња како што е Милош Несторовиќ од Србија. Темата на самиот фестивал беше зелено-зелено. Значи, се преку афоризам најкратко што може да се опише за чистата, здрава, еколошка средина. Например, еве еден афоризам. Не треба да го рециклираме ѓубрето во нашата околина, треба да ги рециклираме луѓето кои го ствараат. На Ленче Стојменова ова не е прва меѓународна награда. На фестивалот учествуваа писатели и афористичари од повеќе држави. Освен соседите, учествуваа карикатуристи од Кина, Монголија, Иран и Ирак. Пред присутните гости, љубители на убавиот пишан збор во Кочанската библиотека Искра беше промовиран алманахот на Друштвото за писатели од Куманово. Настанот е дел од манифестацијата Денови на Кочанскиот ориз. Четвртиот поред алманах на Друштвото на писатели од Куманово беше промовиран и пред кочанската јавност. Станува збор за полијазичен алманах во кој се застапени 11 јазици. 22 писатели од Куманово се доста активни. Имаат и 20 писатели од Јапонија и еден од Канада. До крајот на годината, на тековната година, остваруваме по 32 активности. Со караван на поезија со ученици, распишуваме конкурс, еве сега веќе е распишан конкурсот за ученици од средни и од основни училишта. Во ноември, по повод празникот на Куманово, ќе имаме заедничка поетска музичка вечер со наградените ученици. Понатаму во дом за згрижени лица, во дом за деца со посебни потреби. На промоцијата присутни беа повеќе писатели од Кочани и околината, како и гости и љубители на пишаниот збор. Имаме гости од Куманово, тоа е Друштвото на писатели од Куманово. Ќе се промовира нивниот четврти поред алманах на нивните писатели.
и сме во исто време горди и честни што токму овој настан ќе се одржи во во просториите на библиотеката Искра, бидејќи е во склоп на меѓународната манифестација Денови на Кочанскиот орис. И на куп писателите од Сојузот на писатели на Македонија гостуваат во различни градови зависно од манифестацијата што градот ја приредува. Во Кочани секоја година се присутни кога се организира Денови на Кочанскиот орис. Следно е гостување во Велес, па Охрид, Кавадарци за Деновите на грозјето и така натаму. Преку одигрување куклени представи, детската градинка Павлина Велјанова го одбележа Денот на чисти планини. Во сите градинки беше изведена куклената представа Шумата Еколо. Шумата Еколо е насловот на куклената представа која дава порака на децата дека не треба да ја загадуваат околината и повеќе треба да шетаат во природа. Оваа представа ни беше со повод дечињата да може да со цел дечињата да научат дека не треба да ги загадуваат планините, дека треба да ги чуваат, дека не треба да ги кршат гранките и не треба да фрлаат отпадоци каде што ќе стигнат. Затоа во таа чест ја спремивме оваа куклена представа и беше изведена од сите колешки во сите 4 објекти и сите дечиња можеа да ја проследат куклената представа. Мене се допадна многу представа. Дека треба шумите да ги чуваме, да не ги загадуваме. Браво! Најубаво беше каврано. Треба да чуваме шумите, за да не ја дуваме шумата. Кочанската детска градинка повеќе пати во годината подготвува куклени представи, зависно од пораката која сакаат воспитувачките да ја упатат кон децата со помош на представите. Куклените представи се добро прифатени и од децата, оти на сликовит начин ја воочуваат и сваќаат упатената порака. И за крај спортската информација. 6-то коло во третата лига Исток и прво коло во женската фудбалска лига. В недела 28 септември на програмата е 6-то коло во третата фудбалска лига Исток. Двојките се Напредок Здравје Радово Осогово, Плачковица Работник Џумајлија, 1934 Виница Брегалница Голак, Беласица Тиверија, Каменица Саса Баби и 14 октомври 1946 Овчеполе. Веќе стартува сезоната и во првата фудбалска лига за жени. Распоредот во првото коло е следен. В сабота 27 септември со почеток во 13:30 се среќаваат Ас Юнајтед и Тиверија и Статов, Речица Кочани, Топгол Конзули, Борец Победа Куманово и Младост Оризари Драгон 2014. Заврши петочното издание на вестите на Канал 8. Имајте убав викенд.